Продолжуваме понатаму со вестите, како што најавивме и на почетокот, гостин во студиото на вестите на Канал Вест, вечерашен гостин е Мери Јанчева, организаторката и главниот виновник за детскиот маскимбал кој што се одржа синоќа. Мери, добре дојде во вестите и кажи ни колку години подред веќе се организира детскиот маскимбал, веќе преминува во традиција на која што има се поголем одзив. Добро вечер, благодарам на поканата. Струмичкиот маскембал за деца се организира веќе 7 години поред. 3 години сме во официјалната програма на Струмичкиот карневал. Синоќа заврши третиот поред официјален струмички детски маскембал. Имаше многу дечења, над 300 маски, интересни, успешни маски. Морам да забележам дека се уште има многу мајки кои се ентузијасти со многу креации, убави маски, интересно. Избравме принц и принцеза, како и секоја година. Тие истите ќе предводат поворката во недела на Струмичкиот карневал. Така. Кажи ми, сепак се работи за деца, организација треба многу силна. Вие сте само неколку луѓе кои што стоите позади детскиот маскембал. Тешко ли е да се направи детски маскембал организиран во затворен простор? Па да, да бидам искрена, тешко е, не е едноставно да се организира една таква манифестација, поготово кога се работи за мајки и деца. Меѓутоа, кога ќе ги видаш децата среќни, задоволни, маскирани, кога уживаат во забавата, се заборува на крај. Така, спомнам на почетокот дека имавме некаде околу 300 до 350 деца кои што беа под маска. Сметате дека е доволен број за една таква манифестација или пак може би со текот на годините ќе прерасне уште по масовна манифестација? Да. Има. Интересот е од година на година се поголем. И оваа година не остана нито едно слободно столче, имаше преголем интерес и мислам дека треба да размислуваме за нешто поголемо, да се направи за тоа што децата стварно сакаат да се забавуваат, да ја негуваат традицијата на струмичкиот карнавал и мислам дека дефинитивно Струмица треба да се залага за негување на традицијата кај најмладите деца. Тоа така, што во нив не е еднината на крај. Така. Ти благодарам, Мери, што беше дел од вестите. А како што и кажавме на почетокот, струмичкиот детски маскембал е предвосникот на сеона кој што ќе се случува во наредните неколку денови. Ние продолжуваме со вестите.